Од септември, Средното општинско училиште Коле Нехтенин Штип преминува под државна капа и станува регионален центар за стручно образование и обука. Од сега испланирано да има инвестиции во инфраструктурата, во опремата, во развојот на новите профили, како и во новите смерови. Она што е дополнително како новитет е и вклучувањето на образованието за возрасни, со што ќе се овозможи обучување и на повозрасните. Како што истакне директорката на училиштето Јованка Шалева, честа е голема, а одговорност уште повеќе за да едно училиште премине од општинско во државно. Како што знаеме сите, од 1 септември ние преминуваме од општинско во државно училиште, регионален центар за средно стручно образование и обука. Голема е честа и одговорноста за едно училиште и еден град да имаат можност да се трансформираат од општинско во државно, бидејќи станува збор за една голема инвестиција која што ќе придонесе во квалитетно образование, посебно, нели, станува збор за стручно образование. На истокот му се потребни стручни кадри и ние имаме три зона која што добро се развива и каде што очекуваме дека најголем број од нашите ученици ќе најдат свое соодветно вработување. Ќе се доизградат нови кабинети, ќе се набавува стручна опрема, а ќе се вложува и во практичниот дел на учениците. Шалева за М-нет е догласна, за да се воспостави врска помеѓу теоријата и практичната настава во училиштето. Во однос на инфраструктурата ќе се обидеме да изградиме нови кабинети, да опремиме нови кабинети, меѓутоа акцентот ќе го ставиме на набавка на стручна опрема, бидејќи знаеме дека теоретското знаење кое што го стекнуваат учениците мора да биде поврзано со практично знаење, да се поврземе уште повеќе со компаниите и да се воспостави една врска помеѓу теоријата и практичната настава во училиштето, а потоа таа да продолжи и во компаниите, бидејќи тие се оние кои што очекуваат од нас да им испорачаме обучени кадри, меѓутоа и тие да ги образуваат според нивните барања и можности. Инаку со овој чекор, Штип добива клучен центар за современо и квалитетно стручно образование, што ќе значи подобри услови за учениците и повисоко ниво на стручност и поголема вработливост.